Пандемиите не се ништо ново за човештвото, а за тоа најубава потврда е токму книжевноста. Почнувајќи уште од Библијата, каде во форма на искушение се јавуваат разни земјотреси, непогоди, поплави, па се до пандемии, преку Декамерон на Бокачо, каде што може би тоа и прв пат да се сретнува во историјата на книжевноста изолацијата. Таа е актуелна и во 20. век, се сретнува кај Томас Ман, се сретнува кај Сарамаго. Особено интересен пример ми е со грчкиот писател Никос Казанзакис, кој, иако за разлика од неговата сопруга, која има цел еден роман напишано за лепрата која се јавила на Крит, Казанзакис никош не напишал ниту еден роман, но сепак постојано во секој негов роман таа негова фасцинација од лепрозните се провлекува. Во 21. век еве први некои два романи на кои ми текнува е од црногорскиот писател Огњен Спахич, кој исто така ја доби Европската награда пред неколку години, и пред две години од Вуле Журич излезе исто така еден роман за, мислам дека беше за колера во Србија. Секогаш кога пишуваме нова книга, писателите доброволно се изолираат. Тоа е може би единствената разлика со ова сега изолација што ја имавме, каде што ова беше некоја принудна изолација. Но она што мене барем еве првенствено и како човек, а потоа и како писател ме разочара, е тоа што ништо не научивме од оваа пандемија. На почетокот кога се изолиравме сите, некако тргнавме многу ентузијастично, но тој ентузијазам некако многу бргу спласна и наместо го извлечеме она најубавото од нас, за жал исплива она најгнасното и за жал и овој пат се оствари она пророштво на на Уелбек, кој за француското радио на почетокот на појавата на COVID-19, кога зборуваше за тоа каков свет не чека после COVID-19, тој истакна дека не само што нема ништо да се промени, туку дека може да биде само уште полошо, и дека смртта никогаш не била толку подценувана како што е сега. Смртта сега представува само бројка. Значи, ние го утнавме целосно искушението и наместо да го извадиме оно најубавото и да излеземе како подобри луѓе од сето ова, мислам дека ние излеговме уште посебични.